Јавната површина од јужниот влез на Основниот суд Кочани е средена за да служи за паркирање. Овој простор во централното градско подрачје е исчистен од обраснато зеленило и оставени возила, што значи оспособен да функционира како мало паркиралиште. Со ова се продолжува акцијата за уредување на јавните површини во паркиралиштата кои може да придонесат за олеснување на движењето по сообраќајниците во Кочани. Во таа насока и уредувањето на површината кај железничката станица под булеварот Тодосија Паунов, која е послана со гребен асфалт и може да прифати поголем број возила. Препорачуваме возачите да паркираат на овој простор под булеварот, повикува Никол Чујлиев, градоначалник на општина Кочани. Со соодветна сообраќајна сигнализација и патокази што ќе информираат за површината за паркирање, се очекува учесниците во сообраќајот да стекнат навики да не ги запираат или паркираат возилата на коловозите, со што ќе се намали нередот и застоите во сообраќајот на улицата Никола Карев кај Основниот суд Кочани и на булеварот Тодосија Паунов.